комплетна либерализација и право на избор пред се на ugostiteljските објекти, каде што не се служи храна, да имат право да изберат. Ако сака да бидат дозволиво за пушење, тие да имат право со лиценца и тоа да биде нивен избор. Апелирам баш кон таа јавност да покаже едно високо ниво на разумност во оваа ситуација и овој закон да го закочи во овој момент. А независно од оваа изјава на Заев, во собранието во процедура се измени на законот за заштита од пушење, предложени од група пратеници од владачкото мнозинство, кои треба попрецизно да го дефинираат пушењето на надворешните тераси. Значи да нема селективност тука, дека јас сум од пример СДС или од било која партија, па може сега да се пуши кај мене и да му се смеам на другиот зашто кај него не може. А тоа постоеше предходно. Во јавноста и оправдано има реакции околу скратената постапка, меѓутоа не се работи за побрзо носење на законот, бидејќи сепак ќе се предвидува и јавна расправа. Главниот аргумент беше намалување на прометот во угостителските објекти. Државниот завод за статистика не го потврдува ова мислење. Сметам дека имаме ние балансиран закон овој за пушењето, али треба сегде да се аплицира тој закон. Во 2013-та извршени се 16.819 инспекцијски надзори, а секоја наредна година бројот се преполовувал. Причините треба да ги бараме тука, во попуштање на контролата врз имплементацијата на законот против пушење.